Почитувани, спектакуларно избраниот состав на ова тело, на овој орган зад мене за заштита на корупцијата, за скандалот Шпанско село 2 сѐ уште нема ниту збор. Пред три недели оттука од ова место побарав од ДКСК да отвори случај за касарната на Филипче. Оттогаш досега касарната се претвори во цело село, Шпанско село, на плоштина од 15.500 квадратни метри кај Нерези, на Водно, ама за ДКСК очигледно нема потреба од делување. Скандалот Шпанско село 2 доби потврда од министерот Венко Филипче, доби потврда и од директорот на клиника Илир Хасани. Двајцата потпишувале набавки во милионски износи во евра со компанија на човек кој што е косопственик и соинвеститор на градежните плацеви со семејството на Филипче и директно со Хасани. Нивниот партнер во Шпанско село 2 за медиумите признава дека е сопственик на компанијата добитник на тендерите. Од Министерството за здравство под Филипче и од Илир Хасани како директор под Филипче се излеани околу 8 милиони евра за компанијата на нивниот семеен сосопственик и партнер во градењето на Шпанско село 2. Сето ова е поткрепено од јавно достапни документи за јавни набавки и јавните катастарски податоци, како и од нивни изјави и соопштенија. Антикорупционерите тука имаат чист случај и укажуваме на можноста веднаш успешно да отворат и да затворат барем еден висок корупциски скандал за споменикот на рекетот и корупцијата, Шпанско село 2. Ви благодарам. Имате ли прашања? Коментар за директорката која е заболена од коронавирус? Венко Филипче со еден од неговите директори на клиника дели тендери, со друг директор, негов директор на клиника, ја шири болеста. Ова е врвна неодговорност, поттикната и од однесувањето на министерот. Директор, и тоа на клиниката за кожни болести, Нина Цаца Билјановска, во ек на епидемија да замине на туристичко патување во епицентарот на коронавирусот во Европа, на северот на Италија. Потоа две недели се движела помеѓу граѓаните, одела на работа на клиника, контактирала со медицинскиот персонал, контактирала со граѓани и со пациенти, носејќи го и ширејќи го вирусот, без никаква санкција. Директорката Цаца Билјановска немала никаква санкција за своето однесување овие две недели и тие две недели со леснотија ја имала можноста да ја шири заразата, сѐ заради неодговорноста на Венко Филипче. Во овие моменти, кога опасноста од ширење на болеста е сѐ поголема заради неодговорноста на Филипче и неговиот тим директори, инсистираме на итни и неодложни оставки на директорката Цаца Билјановска и на министерот Венко Филипче. Ви благодарам.